107 студенти се примени на целодневен престој во Домот за студенти „Браќа Миладиновци“ во Штип, потврдуваат од институцијата. Во студентскиот дом „Браќа Миладиновци“ во Штип на конкурсот за прием на студенти, кој што течеше во текот на летниот период до 31 јули, резултатите излегоа на 6 септември на страната на Министерството за образование, така што во студентскиот дом „Браќа Миладиновци“ има примено 107 студенти. Капацитетот на домот е 236 легла, што значи слободни се уште 129. Од денес, 10 септември, па до 17 септември е конкурсот за бруцоши. Исто така овој конкурс ќе биде објавен на веб страната на Министерството за образование, па очекуваме резултатите да излезат крајот на месец септември. Што доколку останат вишок кревети? Слободните места ги пополнуваме со средношколци кои што конкурираат во месец јуни и јули, така што слободните места кои што ќе останат по пополнување со студенти ќе ги пополниме со средношколци.